D'abord, c'est pour moi très important de le recevoir le 8 avril, le jour des Roms. Најнапред ќе речам дека за мене е мощне значајно што го добивам на 8 април, кој што е Меѓународниот ден на Ромите. Et c'est aussi la reconnaissance des efforts constants de cette ambassade pour travailler avec la communauté rom. Тоа исто така претставува признание за нашата амбасада, која што перманентно соработува со ромската заедница. Et en particulier avec le Centre national, dont nous soutenons et admirons beaucoup le travail, et en particulier celui de notre ami Ahmed. Особено со Ромскиот центар, чија што соработка особено ја цениме, посебно нашиот пријател, господинот Ашмет Елезовски. Чест и задоволство ми е што денеска на овој Ден на нацијата на Ромите во целиот свет, Светскиот ден на Ромите, да бидам присутен и да му се заблагодарам на неговата екселенција, на нашиот драг пријател, господинот Тимоние Кристијан, кој едноставно она што го кажа за господинот Леленруа е вистина, бидејќи ние за тогаш направивме една дебата во далечната 2000 година, но тоа не е само таа обврска, тоа уште повеќе не мотивира и денеска ние да ја доделиме оваа награда во чест на нашето повеќегодишно работење и дејствување и како благодарение за интеграцијата, подобрувањето на статусот на сите, а и на Ромите во Република Македонија, како и вметнувањето на нашето прашање во приоритетите на понатамошното работење и одговорности на Република Македонија пред влезот во Европската Унија, што е наша задача и навистина престојат пред нас многу работи, многу одговорности и ова што денеска всушност го слушнавме од неговата екселенција и пораките, навистина треба еднакво, солидарно, паметно и активно да мислиме за доброто на сите Македонци во Република Македонија, први за нас, нашите деца и за сите останати, бидејќи ние сме дел од Европската Унија и Македонија заслужува да биде дел од процесите и големата фамилија наречена Европска Унија. А тоа го имаме несебично со поддршката од Република Франција и француската амбасада тука во Македонија.